Статистички има најмногу постаро население, но исто којто одржава да е со само еден дом за стари лица во Бирово, со капацитет од 29 легла. Миграцијата дополнително го усложнува проблемот. Младите се заменуваат, постарите остануваат сами. Ја имам еден син само у Италија. Покојниот одавна заврши, фамилијата му у Германија. И сната и внуците, паравнуци имам. Имам паравнука 12 години веќе. А му Германија са. Тука е перфектно, да ви речам. Јас како што сум сама и цел век била сама, тука сум в друштво, имам принесено, разнесено. Од домот за стари лица во Берово велат дека листата на чекање е долга. Интерес има. Очекуваат работите да се подобрат, откако ќе се изгради трета ламела, зашто веќе има и готов проект. Значи имаме прилично долга листа на чекање, која број околу 100 лица. Значи позитивната критика брзо се шири, така што има многу заинтересирани. Откако пропадне идејата зградата во која е сместен домот да се догради со швајцарски пари, сега очекуваат пари од државата. На подршка од буџетот за продолжување на изградбата чека издруженијето на пензионери од Штип. Откако излегоа од судскиот процес и потрошија 600.000 евра, сега бараат начин да продолжи изградбата на објектот што сега е во фаза на карабин. Се уште на хартија, се идеите за изградба на домови за стари лица во Кочани и Пробиштип.